Малезија, женска носија. Женската носија во Малезија ја сочинуваат кошула, грлинка, калчини, скутник, клашеник, џубе, чорапи, опинци, прцле, сокај, гајтан, префрлач, забратки, дулак и накид. Кошулата е изработена од бело конопно платно, со вез на ракавите, предниците, корилот и долниот околен дел. Во везовите се забележуваат бои како алена, ѓувезна, сина, зелена, црвена и црна. Се разликувале по својата намена, везбената техника и мотивите. Грлинка е 4-аголно парче од бело платно, наменето за покривање на градниот дел. Украсено е со вертикални шарки од црн конец. Калчини се плетени полуракави со должината од шаките до лактите. Скутникот е ткаена скутина составена од 2 вертикални дипли. Долга е до средина на листовите. Украсена е со хоризонтални, вткаени редови и ситни мотиви пилиња. Клашеникот е горна безракавна облека, изработен од бела клашна, а украсен е со апликација од бордо и црна чоја, бела срма, гајтани и реси. Џубето е горна, безракавна подпојасна облека. Невестинското џубе било изработено од бела клашна и било украсено со бели и црвени гајтани. Се забележало и џубе од црна клашна, украсено со сини гајтани, а прошарано и со бел и црвен гајтан. Чорапите биле плетени. За невести во алена боја, за средна возраст шарено со црно. Свекрвите носеле исти такви чорапи. За постара возраст се носеле црни чорапи. Опинците се изработувале од свинска или говедска кожа. Кондури носеле само поимотните. Прцлето е изработено од црна, сукана волна. Го носеле верени жени и невести до 3 години по свадбата. Се носело под марамата. Се прикачувало позаде за клашеникот и должината му достигнувала 20 до 30 сантиметри под него. Сокај е невестинско покривало за глава, кој се ставал на денот на венчавањето. Се изработувал од бело платно, а се везал со копринени или волнени конци. Тој е еден вид на ќулавка, со бели реси. Се носел до крај на животот. Не го ваделе дури ни на спиење. За него имало верување дека ако го симнат од себе жените, ке им умре мажот. Гајтанот е вид на двоен сокај, изработен од везено парче клашна, редено е со жолтици, бабки и монистра, а завршува со црни, долги реси од сукана волна. Префрлач е крпа или покривало од тенко конопно платно и се носел над сокајот. Забратки се носеле по напуштањето на сокајот. Се носела шарена шамија кискарка со реси, и тоа на големи празници, и тулбен, црна шамија која ја носеле и стари и млади. Дулакот се носел над префрлачот.
Тоа е парче од каена волна со должина до колената. Над дулакот се ставал венец направен од лозови прачки, а над него босилек. Од накид се носел копец за закопчување на јаката. На градите се носел чапрак или низа од сребрени пари, а на појасот полан од монистра или павти.